премиерот Димитар Ковачевски без да се огради од навредите како изнутрено да им се извини на телевизиите Алфа и Телма, читајќи од лист хартија одговор на новинарско прашање, ни порача дека тој лично немал потреба да ни се извини за јавно искажените навреди, но ако сме се препознале во неговите зборови, тогаш ете, извинувањето сме го имале. Доколку некој се препознал во тоа што го кажав, иако тоа вистина и при тоа има потреба од извинување, тогаш го има моето извинување. Морам да сум многу јасен дека не постои професија која што јас не ја почитувам и ценам. Во контекст на вашата работа, моето секојдневно појавување во јавноста, никогаш од претходно не било договорено со некој уредник или новинар, не било договорено какво прашање да ми се постави. Читајќи од хартија, Ковачевски реши на новинарите да им подели лекција како требало медиумите да работат, но и не пропушти шанса да се пофали колку владата била фина со седмата сила. Новинарите, имајќи го предвид јавниот интерес, имаат обврска објективно и целосно да ја информираат јавноста. Уште од првиот ден се залагаме медиумите да работат слободно, да бидат независни и да бидат професионални. И тоа сме го докажале и покажале преку емпириски показатели за транспарентноста на владата, на владените институции. Ковачевски кажа дека не прецизирал на кој медиуми мислел, иако на пресконференцијата пред два дена јасно и конкретно беше запрашан за Алфа и Телма, кои неговиот коалиционен партнер Али Ахмети ги нарече антиалбански. Конкретно за овие два медиуми се однесуваат антиалбански? Тоа ќе го прашате господинот Ахмети во тој дел. А што се однесува до мене, можам да кажам дека во државата има медиум, чија што уредувачка политика повеќе наликува на уредувачка политика на компанија која што тргува со енергенци, а има и медиум кој што уредувачка политика повеќе личи на уредувачка политика на партиски сектор за комуникација. Може би извинување добивме, но Ковачевски не сакаше да одговори на прашањето дали останува на својот став дека една национална телевизија била партиско гласило, а друга трговец со енергенци. Дали останувате на своите зборови пред два дена и дали сте свесни дека такви збори може да се кажат слободно во кафеана, еден премиер не би требало да ги кажува тука одговорница во владата? Јас во детали одговорив на вашето прашање и можете, бидејќи се снима оваа пресконференција, комплетно да го преземете и да го објавите во вашиот медиум. Ахмети пак вчера се правдаше, не биле телевизиите виновни, гледачите биле лоши, лидерот на ДУИ сепак не покажа доблест да се извини, не држаше лекција дека сме требале да работиме за правилно да сме ги ориентирале граѓаните.